Дека проблем со имиграцијата на населението покрај Македонија имаат и другите држави во опкружувањето, зборуваат анализите на британските медиуми кои алармираат дека Велика Британија може да биде преплавена од новодојдени работници од Балканот. Ваквите големи поместувања на работната сила од неразвиените во развиените економии не е последица на актуелните власти, туку логичен епилог кој го диктира пазарот и желбите за подобра заработувачка. Состојбите најверојатно допрва ќе се усложнуваат со укинувањето на ограничувањата за работа на бугарските и на романските граѓани од 1 јануари годинава, поради што во Велика Британија се појави стравување од можна масовна имиграција на работници од двете балкански земји. Истражувањата на медиумите и пласираните информации се диаметрално спротивни, бидејќи додека едните тврдат дека дошло до намалување на новодојденците од Балканот, другите имаат аргументи за зголемување на нивниот број. На пример, весникот Daily Mirror тврди дека дури 34.900 Романци и 10.445 Бугари се пријавиле за национален осигурителен број во јануари, февруари и март годинава, наспроти информацијата на BBC дека бројот на бугарските и на романските печалбари се намалил за 4000. При тоа се користи провокативниот наслов „Вистината за романските и бугарските имигранти се разоткрива“. За сега никој не разјаснува дали и колку од бугарските печалбари се Македонци со бугарски пасоши, но веројатноста е дека голем процент нашинци на овој начин веќе се вгнездиле на островот. За сега никој не разјаснува дали и колку од бугарските печалбари се Македонци со бугарски пасоши, но веројатноста е дека голем процент нашинци на овој начин веќе се вгнездиле на островот.